УJP потсетува граѓаните да се регистрираат на персонален данок. Обврската важи за сите физички лица кои во текот на 2018 година оствариле приход по било кој основ: плата, регрес за годишен одмор, приходи од закуп, од добивки од игра на среќа, од странство и други приходи кои подлежат на оданочување со персоналниот данок на доход. Ова е неопходно за до крајот на мај 2019 година УJP да може да испрати пополнети годишни даночни пријави кои граѓаните треба да ги разгледаат, да ги одобрат или да ги коригираат внесените податоци. Регистрацијата се врши на e-pdd.ujp.gov.mk, а пополнетата пријава се носи на шалтерите на УJP за верификација, постапка која се прави само еднаш. Потоа сите даночни пријави за ГДП ќе можат да се следат исклучиво од компјутер. Досега на системот е-персонален данок се регистрирани 13.000 граѓани, а се очекува до крајот на оваа година да се регистрираат над 400.000 граѓани. За да се избегнат гужви на шалтерите, од УJP апелираат граѓаните навремено да ја исполнат својата обврска за регистрација.